Во било кое годишно време, во било кој дел од денот, одлична закуска, полна со здравје се кикиритките. Оваа занимација е вистинска енергетска бомба, преполна со калории, но нутриционистите и понатаму ја препорачуваат нејзината повремена конзумација, и тоа по можност непечени. Богати се со витамин Е, Д, К, во најголем процент од минералите содржат цинк и железо. Од големата нутритивна вредност доаѓаат и големите здравствени придобивки. Го нормализираат шеќерот во крвта, исто така го подобруваат памтењето, а според најновите направени истражувања, со помош на кикиритките ќе го спречете срцевиот или пак мозочниот удар. Затоа нутриционистите сѐ почесто ги препорачуваат кикиритките да се вметнуваат во исхраната, но тоа да биде умерено. Знаејќи го ова, луѓето на своето мени додаваат и кикиритки. Па у сѐ се стават кикиритките. У сѐ и така се јадат, мезе се принесуваат, сѐ. И у торти, и у торти, у слатки. А ја ги јадам и вака печени, ама Како ги печете? Напрскаме со водичка и сол, измием ги у вода и цедат се, напрскам и солчиче и бутнам у фурната. Голема предност за нас е што најдобрите кикиритки се произведуваат во наша близина, односно на Струмичкото поле. Тоа е едно семе, домашна кикиритка. Ние сме семе, од него право, па исто семе. Услови сака наведнуване и повеќе загрлуване. У бразда се сее като гравче. Колку произведувате годишно, колку имате површина, колку сеете? Па по декар, декар и пол. Толку максимално се сее. И колку имате количина? Еми, 200, зависи према годината, ако е посушно, послабо дава, сака вода повеќе. Многу пред да дојдат во Струмица, и тоа цели 3500 години, кикиритките се одгледувале од страна на инките во Јужна и Средна Америка, од каде се донесени во Европа.